Денеска висока швајцарска делегација беше во посета на општина Кочани и причестителната станица за отпадни води во село Мојанци, меѓу кои госпоѓа Ирене Калин, председателка на Националниот совет на Федералниот парламент на Швајцарската конфедерација, Мартин Кандинас, прв заменик председател на Националниот совет, господин Ерик Хусбаумер, втор заменик председател на Националниот совет и господин Клаудио Фишер, раководител за меѓународни односи и повеќа јазичност. Швајцарски парламентарни служби, госпоѓа Софи Лачат Рохрер, советник за наука, одел за меѓународни односи, швајцарски парламентарни служби. Во посета беше и амбасадорката на Швајцарија во Република Северна Македонија, незината екселенција госпоѓа Вероника Улман. Пречистителната станица за отпадни води во село Мојанци е проект финансиран од страна на швајцарската агенција СЕКО, капитален објект во кој се применува најсовремена технологија за пречистување и третман на отпадните води и се промовира самоодржливоста, каде што 70% од енергијата која се троши е од собствено производство. Во склоп на денешната посета од страна на представници од Одруженијето Меден Исток беа презентирани и резултатите од програмата за зачувување на природата во Македонија, проект кој што е финансиран од швајцарската влада.